Почитувани љубители на спортот, пред се почитувани љубители на фитнес теретани, денеска се наоѓаме во едните од најдобрите фитнес теретани во градот, Тетово, каде што имам два гостини, ќе разговараме во врска со све што е најинтересно за фитнес центрите, а тука ми се два врвни инструктори кои што имат доста работа со теретаната, едниот во Гостивар, а другиот во Тетово. Значи, се зборува за фитнес центарот Alpha Gym, кој е еден од најдобрите во градот Тетово, со најсовремени, да речеме, справи, фитнес справи за вежбање и еден наш пријател, гостин, исто така инструктор од Гостивар, кој што го има својата теретана во Гостивар, а денеска ни е чест и задоволство да ги имам двете тука гостини на мојата емисија. Инаку јас сум Буран Муслију, сите ме знаат како спортски новинар по фудбалот, по кошарката, а денеска сум тука за да ги имам чест овие двата инструктори на фитнесот. Здраво, добро вечер и добро ни дојдовте на нашата емисија. Добро вечер, Буке. Бен Брана. Значи, дали може да не се представувате кои сте, како сте, за да знае и публиката малце по-добро? Така, ќе почнеш ми? Филип, ти. Ако не е проблем. Така, фала ти за представувањето, за представувањето. Јас сум Филип Павловски, фитнес инструктор во Alpha Gym Тетово. Се бавам со фитнесов доста долго, некој добри 15 на години. Почнав многу млад, на 16-17 години. Прво чисто рекреативно, потоа прерасна во пасија една, што ден денеска ја одржувам. Кратки црти тоа, а понатаму ќе разглобиме некои теми како што стигнав до ова ниво. Да, исто така и значи Албин Билали. Пршендете, фалимдери шум пар тирјем. Ун чувам Албин Билали, јам прегоси вари. Мирем гади 22-те ме кет спорт. Си филим уне си шумица е триве и шам би пеш. Кшу че цилим ими пар иште та хиќија диса килограм. Еде паса сај у криуњи да шурија маде ме смеја дек ти спорти, че енде важдон еде ексайдите. Филип, која ви беше, значи, значи како почнавте со фитнесот, како се љубивте во фитнесот? Кој ви беше првата работа? Дали некој актер во холивудски филм или, пошто претежно гледаме актерите билдани, па имаме некои скени такви. Така, па сценарио. Чисто како рол модел, немав некој посебно ни актер, некој јавниот живот. Ја општо со спорт се бавам многу, многу мали ноде. Значи првично почнав со кошарка, негде на 7-8 години почнав да тренирам. Ако се сеќаваш на салата Партизан, одма до сут. Да. Едно од многу старите сали. Значи тие ти беа првите чекори? Први чекори у спорт ми беа стрикно со кошарка. Така, активно се бавев, па може се кажи професионално играв и втора лига кошарка. Физкултурно исто средно си продолжив, средно школа за физкултура. Продолжив со кошарка се до 17-та година негде, како го влегов прв пат у теретана. Значи бев она што се вика скини. Скини, да. Да, слаб бев доста. Што се вика коска и кожа по нашки наредно кажам. Обратно. Ја дебел. Да, баш првично поради кое влегов у теретана беше на 16-17 години за да накачам мускулна маса. И така, редоследно си доаѓаа годините, се покачуваш мускулна маса, наблагаш некои шеми што се тен тесно поврзани со фитнесот, со исхраната, со вежбањето, чекор по чекор. Стигаш до некој ниво кај што викаш природно ти е да дојдеш да станеш тренер, разбираш? Да. Значи, постојано си у контакт со спорт, после средно физкултурно запишуваш и факултет за физичка култура. Ќе ви кажам и детално и каде заглавив со тој факултет, беше интересна сторија и така. Значи, фитнесот е многу доста интересен спорт, каде што публиката не знаат многу за фитнесот, затоа вие сте дојдени денеска тука, да ми бидете гостини, за да раскажуваме, да зборуваме за фитнесот, значи како, што имаме тука, значи ќе зборувате за малце за исхраната, за режимот,
за мускулите, како се прави програмата, значи за, за тренирање. Е сега, кој ви беше вас, како инструктор, омилена, значи фитнес рутина, фитнес рутина на мускули, како почнавте, сега знаеме сите сега бицепс да, да развиват или груди, кој што почнува како еден почетник на, на фитнес центарот. Е сега, вие како инструктори, значи, како сте го гледате на овој смер? Вака, поки ќе ти кажам, пошто мене малци наследен ми е фитнесов од татко ми. Добро. У моје време, која година беше тоа, 2006-та, 2007-та, немаше обемен материјал околу фитнесот. Последно некај нас во Македонија. Тогаш земаше еден сериозен замав фитнес индустријата, ама немаше некој извор и ептен што можеше сварно да научиш. Ја имав оставено една книга од татко ми, се викаше «Снажно тело за 6 месеца». Значи, ја прочитав таа книга, ме заинтересира доста фитнесот, научив доста работи од таму, и према таа книга, таму беше основа, база за теретана, како понатаму да продолжам и општо со што да почнеш кога влагаш у теретана. Затоа што тогаш немаше, како сега, еден голем извор на информација, што и да изгуглаш, сега ќе ти даде вест поврзана со фитнес, зашто сега фитнесов е еден доста, доста сериозен и голем бизнес. Посебно после коронава, луѓе во сватија дека фитнесов е здравје, е уложување у собственото здравје. Тоа беше еден добар период сега за некого лош, за некого добар, ама излезе на површина дека ако уложиш у здравјето свое, ќе имаш навистина многу добар живот. Зошто некој си го мисли теретана фитнес да идам да градим мускули? Пример, да кажем, вие сте инструктори, знаете повеќе на овој смен. Е сега, фитнесот значи не е само за мускули, тука е и за слабење, за здрав живот, здрав. Ајде, Албин. Ајде, ајде, Албин. Филим ишто, ун мен дојсе ки аспект пак е неошто. Шум кеќ и мен дот га персонаци мерен ме кеќ спорт, парашвие се шумице не растеве, персонат вин парни период цактоот, парни челим цактоот. Фактик ишто шум е 37-ос, кур вин екскурзиони, дум парни муви, шпет е шпет. Мер пак јо, ошт, нук ошт спринт, ке ошт маратон. Да ме сон, ки спорт дон, че дитмон ти еш актив, ти еш сериоз, еде и дедикот. Паратар свије, ун мен дојсе, ке не еш пак мбас, јем и мекат спорт, по ријете социјале, пак нака навансов, преди си еде не беси тренера, парар свије се еде не, ке ми аксес маш пет информациони, да ме сон, марим информациони, либра, ледзиме, сенде, да ме сон, бас татуина, еде не и навансов, си тренера, мир по еде клиента ден га дал, филоин та аксептуе на се кој спорт ош маратон. Но ме сон, дуот тисмо од мерен ме кето. Као чик ќе дуот да нрешуват менталитети тек? Па, па, сенди кој сораш, дуот менталитети порашуе се, дуот ки тие си лайфстайл. Но ме сон, джито персон дуот мере тисмо од ме спорт. Јо ветам прени период цактоот, прени целим цактоот. Порашуе се, си е цекој де Филипи, ветам моменте цактута не куптуем се са и рансишмо спорт и пршундети. Да ме сон, вакти на коронос, шумица и персонаве, прарсуе те јо актив, пи пасивитетит мав, да ме сон, и мундонте тепар корона. Шу че мендој се паса са и кохе, шумица екан купту се спорт и ош ме врте шундет. А тоен че фитнес још ни океан и цили те цилет, те гјитха спортет дердер на като оќал. Те еш футболист, дојот мереш ме фитнес. Те еш баскетболист, дојот мереш ме фитнес. Те еш волейболист, дојот мереш ме фитнес. Те еш ние маратонист, дојот мереш ме фитнес. А пајтони ме кад пијете. Значи, викат се нарекува дека фитнесот е како еден океан, кој што сите спортови тука завршуваат. Значи, за да бидеш фудбалер, треба да спортуваш и со фитнес. Да се занимаваш со фитнес. За да бидеш еден кошаркач, треба да се занимаваш и со исто така со фитнес или одбојкар или
маратонист или атлетичар или... Така е, така е. Без разлика на тоа. Па ти Буки знаеш ја како ја почнав од, не... од прилика негде тренерската улога, значи бев у женски фудбал. Да. Конкретно како кондиционен тренер, односно фитнес тренер. Да. Се подразбира дека базата, основата мора да се изработи поголем дел во теретана. Бутер. Значи, ако првиот тренинг од сабајле ти е на терен, вториот ти е у теретана, кај што имаш превенција, активација, мобилизација на мускули и така натаму. Скрос се согласувам со тебе дека за било кој спорт, фитнесот е необходна обврска. Значи, мора да имаш фитнес опрема, да имаш, без разлика дали станува збор за теретана, класична, или има посебна просторија било кој клуб со фитнес прави. Ама тежината, теговите, справите со отпор. Значи, тоа е тоа што му треба на телото за вистинска градба и за превенција од повреди, ако станува збор за надвор од фитнесот, за надвор од теретана. Што спорт се разликува, пример, еден граѓанин доаѓа да тренира сега, пример да речемо во Алфа Джим Тетово, која е програмата за тој граѓан за да почне да тренира и која е програмата, вие како инструктори што се на фитнесот, кои што им го препорачувате на фудбалери, да речемо, на одбојкари или кошаркаши, што се разликува тоа, за да знае и публиката малце по-добро? Па вака се, за да влезеш у работа со некој професионален спортист, да, прво треба да имаш програма од циклуси. Значи, не можеш исто да споредиш рекреативе што прв пут ти влага у теретана со професионален спортист, да, без разлика или кошаркар, фудбалер. Тоа се посебна програма, една адаптација за тоа што ќе го има он на терен. Значи, ако донесеш овде фудбалер, ако сака он експлозивност да вежба, добро, треба да има адаптација на справиве, на тренингот, со тоа што ќе го изведува како движење на терен. Е, сега, кога ќе ти дојде рекреативец, тоа е сосем друга работа. Разбираш? Затоа има разлика малце и повеќе од фитнес тренер што е стриктно за теретанава и кондиционен тренер што е професионално за само за спортисти. Да. Сакам диким, Албин, ријетет социјале, доматон, паси ќе парашум когаш, нука пат ријетет социјале, куркашку шемул, а тоа спортистот на клубот ендрушме пар тој сервитур, нука пас целулар, нука пас интернет. Сега ќе на ендрушиме, паси ќе ју јени мшум мениорин. Парате дека ам пас резултате мадмдаја. А што пра? Па, па се таш немашум на телефона, рим дор се са уштрем. Пак пршака, шо... Ун мен дој се редат социјале кан дикува де позитивишта де негативишт. Ун мен дој на аспект позитивишта, кандику, порашви се не, таше де парс не, морим шум информационе, еде шум идеја, нормал, нега тјер си, он пак пара нешме кет спорт, ма тоа не и сите има тоа идеја, да имплементуем те клиентот тоа, не да првете нормалишто, ма тоа кем е де тренер ме елитион, а клас, ма тоа кишандери, не да унет по неме ни дартуине, еш пре Америке, патање прегадитие, джаш му јоре мат, мора Не првојот мир, да мајам. Те, пораде над аспект, ти е ше се си поноет штете тјера, да си поноет ена. Ме фон, сериозитет јо шуми маха тје, де дијенија јо шум пара неш. На аспекти и негативиш, канди ку, прорасуја се шум шофим, си персонам, фактики шофим, до ни фитнес на Дубај, и шофим бодибилдера да тје, де и думи ти бњета ти шофим еде тена, де тоа ово си го си ваар. Мер по аќе е фрон Дубај да Америка, нук е фрон Македонија. Кшу че до тими пак ме реалист, се кркем куште масивена по фитнесе, мер по чка офрен клиентот по наратош пак, а јо чка не вес... Мунгон, дитчка. Па, мунгон. Думе тон, јан клиент сезонал, нук јан тр регулт, еда јо фактикишт ндиконте еде те пронарате фитнесеве по пар мирбајтине веглава се пар блериене веглаве треја што ќе мендој се кандикува да позитивиште да негативиште доматон еде центрат пар фитнес јан диса центрат ќе куштен медвртет еде веглат еде дитшка мир по сао што јо те
klientët sa janë të kënaqur me punën që ofroni ju si instruktor. Pasi që shumica e dim stërvitet dikush profesional me instruktor profesional. Dikush stërvitet vet. Dikush bën programin vet. Sa është ajo kënaqësia e klientit mes pronarëve të saloneve? Shifu, unë kum pas trenerin e parë temin, cilën e përshëndes shumë, Egzoni Senin prej Kosove, dha i shumë mirë në një emision e Ceku, se fillimisht çdo person i cili hyn në fitness duhet të paktën të ketë personal trener. I nuk e thom këtë se vetë jam trener, po do më thon ai mund një person mund të humbe 2 vite kohë, të pyet njerëzit e cili protein është më i mirë, cili kreatin është më i mirë, edhe tu i kopju ushtrimet e qerve, edhe rezultati të jetë zero. Sepse gjenetika e trupit njeriu ndryshon. Jo gjenetika, domethënë nuk është fokusi vetëm te proteina. Proteina është një shtesë ushqimore, domethënë ka edhe 99 cente qera si një trener duhet t'ja mësoj klientit vet. Edhe Egzoni Seni shumë i ri Ceku tha, i humb 2 vite kohë dhe thkahet përsëri te treneri, a mund të më ndihmosh? Kështu që është më mirë të fillohet hapat e parë, fillimisht bazën ta krijojmë me një trener, domethënë ditë formën e trupit, se më rëndësi është forma, jo pesha. Domethënë nëse e ke formën perfekte për një ushtrim, pesha gradualisht, progressive overload i thënë, domethënë gradualisht pesha vjen, edhe me ushtrime, domethënë vetë kërkon trupi të arrisë peshën, edhe vjen deri te rezultati. Mirë, po më rëndësi është sidomos kemi një bazë për ushtim. Ushtimi është 80% e asaj çka e formon një trup mirë, atë që e konsumojmë. Po, domethënë jo, nuk duhet të jetë fokusi vetëm te fitnessi. Fitnessi është vetëm një orë në ditë, 24 orë ke jashtë. Duhet gjumin takimin në rregull, cilën aty rikuperohemi nga treningët e rënda ose puna ose sende që kemi brenda ditës. Ushtimi, më thonë, basta saj ne që i fusim trupit brenda, ajo neve na këthen përgjitje me muskujt. Kështu që unë mendoj se duhet të çdo person të paktën të ketë një personal trener. Më thonë, ka shumë kove të fundit të na, më thonë, ka shumë persona trenerat mire dhe besoj që ka nevoj se cili punoje me njëmë dërtja. Filip, dali mëshë dhe një kajës në që za klientit e kujti doa gjatë tuka, kolku zna që vlije rejimot në Israna ta, po ta ima me Neli i rasporet në Tak. Znači, fitness industrija, tako što rekov, zema silen zamav, so to i ima golem broj na fitness trenjeri. E svega, ko je kvaliteten, ki spliva na površinu. Za se baviš ti kako fitness trenjer, prvo treba da imaš osnovni poznavanje na anatomija, fiziologija, psihomotorika i do negde biomehanika. To se neosnovni čovečki dviženja, što ti kako trenjer, ти ако ми дојдеш у теретана, ми го посветуваш здравјето твое у мој рац, тој еден саат, ти си ми целосно мене посветен, т.е. односно јас на тебе. Да. Обострано е тоа. Значи ти ми доверуваш здравје, твоето здравје упрашање цел еден саат овде со мене. Значи ја мора да имам некои основни познавања на човечка анатомија и физиологија, на тело како функционира и како се движи. Прво и основно тоа треба го има еден фитнес тренер според мене. После, нормално следи па барем најосновна едукација да имаш за исхрана, нутриција. Да. Тоа е нај како нутрицист на клиент. Па така, да. Значи тоа е најосновниот фактор за ти ако сакаш да имаш некаква промена на телото твое. Значи викаат за да има некоја промена човечкото тело, треба да има некои добри 30 тренинзи. Тие 30 тренинзи некој ги постигнува во 3 месеци, некој тие 30 тренинзи ги постигнува во 3 години, некој никогаш. Некој да. Сака секој ден, 30 дена да спи да, одеретано. Не, за да добиеш ти една промена на тело во твое, треба да изработиш 30 квалитетни тренинзи. Таа е некоја обшта статистика. И сега, ако некој те води како што треба, затоа напоменав, ти можеш да ги изработиш и во 3 месеци, можеш и во 3 години, може и никогаш. Тоа е прва и основна работа што се однесува на вежбањето. Втора, тоа е не втора, најпримарна е исхраната. Тоа ти што ќе внесеш така ќе изгледаш. Да. Значи, исхраната го диригира изгледот на
телото твое? Одговор. Ти дава одговор на телото? Да, буквално. Да. Тој, како што кажа... Тоа што е најбитно сега гледачите да не слушат. Како што да кажа, дека на професионални... ја на тебе влијам значи... само еден да. Саат, што е ништо теков на денов, другиве 23 саати ти треба си посветен на тоа што тренерот ти го дава тебе. Значи, тоа значи тоа режим и самиот да. Клиент и... да се потруди за себе. Така, да. Така, точно право си. А најбитно е да нема многу рестриктивни диети. Значи, последно кај еве да напели до помлади тренери добро. И до тие што да иде малце по градуално да речеме. Па така, постепено, постепено. Постепено намалување на калории, затоа што знам многу луѓе што влегли у теретана и што после 2-3 недели изгубиле 10 кила, 12 кила, живи среќни. Бонграс. Живи среќни и не јадат. 3 недели 12-15 кила ужива човеков. Добро, поминува месец, два, он стига и до 15-20 кила минус. Позади аголот, добро. Го чека јојо ефектот. Да. Порано или покасно ќе дојде до тој јојо ефект. Значи, тие се негативните работи? Па тоа е негативно ако си ептен рестриктивен, у калорицкиот дефицит. Трупи адаптоат на калорицкиот и консумовни период за. Фактики што... Ајде, Албин. Значи, метаболизми адаптоат мација консумон шумица е персона ве хупин пеш, си зладе Филипи, хупин пеш се рине да па хангар. Да ме фан унјам диет. Јо, диета ошт консумош калорит ми автушме. Едет криошни дефицит минимал. Да ме фан еде градуалишт. Да ме фан си хесен процеси, а што еде взвогле од метаболизми. Мбаст пешот си е хум. Да ме фан калорит процактоан баш мбаст пешот си е кие. Екзистуани формули посаш ме парат. Домефан еве пациетар ти градуалишти ти звоглош калорит не се криен ни дефицит тмаф мени хер домефан да вие масни периоден у кемо чфатубиш калори да дот кеш таш кур скеш таш машум калори а још ја ефект си тоа мени хер мер тепер се сетилизат да море нук ждука на снер коптам домефан а тоа не е кина гитмам труп ветем се е хумбинат индурана мрачме еве а јо ткуре што че јој ефекти јо шуми кеч, се пасит кет, јој ефекти, труби као всит крио, еде тели за трејат индюраре. Еде не се ке уп низет килограми мер траде. Токму, значи, менталитетот останува уште кај нас, на жалост. Ке почнем со тренинзи, ке почнем да тренирам и одма стрикно режим со исхраната. Значи, одеднаш нема тестови, нема благи работи, затоа, значи, вие го знаете подобро како инструктори, како треба градуално, постепено тоа... Слушай, има една интересна анекдота, чисто од пракса, од искуство ми е тоа. Да, да. Човек што ќе дојде со лоши навики, го гледаш дека гојазен, дека он немал здрави навики, дека се хранил како што не треба, од прв ден ти вика од утре, јас сум више 100% посветен, тој да знаеш дека те лажи. Да. И у пракса 90% што ми рекле дека готово, значи од утре сум цакум пакум не успеваат. Пак се враќаат на оние стари навики. Тоа е и нашата цел како педагози, значи ние пред си педагози сме овдека. Да. За да бидеш инструктор треба и педагог да бидеш, да. Еден нов животен стил, еден нов лайфстайл што се вика на клиентите наши, не само у теретана, и надвор од теретана. Да почнат да практикуваат здрави навики. Значи, не е само целта да ги ослабеш за 3 месеци. Што после тие 3 месеци? Да. Што после тоа? Што после тоа? Пак треба да се врати по старо, пак треба да јаде тоа што не треба. Значи, моментот е да му дадеш до знаење дека треба си го смени животот, затоа што ако он сам не го смени и не влијае, па колку, кој може влијае? Комшијата негов да влијае на него? Ние сме тие што треба патоказот да им го дадеме, да им наметнеме едни нови навики во животот, постепено. Значи не може тој 10 години и 2 години и година да е се навлекол на junk food, на не знам што, на неспиење, на лоши навики, на небитно дали од што му се состои и ја добил таа прекумерна килажа во животот, постепено полека да го ставиме во еден колосек. Ако треба и со многу поголем притисок, значи јас сум у постојан контакт со клиенти, не сум само еден саат овде, е здраво, како си, што си,
на телефон, прати ми слика. Кај си? Си заспал? Не си заспал? Да. Што имаш за јадење? Колку имаш достаен у јадењето? На крајот од денот не може они стварно за еден ден све да променат, ама чекор, по чекор, по лека, да им ги наметнеме тие некои здрави навики и здрави оброци. Без разлика, не е проблем еден джанки мил, што се вика, еден чит мил, да, еден чит мил, нека има утеков на денот. Ти не можеш одма од утре да му речеш, тој се е хранил како што не треба две години, од утре да ти се фрли на орис, компир, стека, овес и брокула. Со се му рети и дизед една кровна. Не е страшно една кровна, ама... Знаеш, има една формула, 80% нека е здрава исхрана во теков на денов, 20% слободно нека е junky food, cheat meal. Mm-hmm. И функционира тоа. Се дека си у калориски дефицит. Функционира. Се што треба е само да го запазиш калорискиот дефицит за ти постепено да спушташ килаж. Е сега, како тренерот ќе ти го програмира тој, тој програм на исхрана? Програм, да, на исхрана. Тоа зависи од квалитетот и знаењето на тренерот. Да. Разбираш? Да. Сега, дали, ајде да речемо вака, онака правимо муабет, доаѓа еден клиент, сака да тренира, се посветува на тренер, персонален тренер, пример, Албин и ти, Филип, за колку време, да речемо, може да постигне резултат, ако се воздржува на тој режим кој што го препорачувате вие како фитнес инструктори? Сега, воопшто, секој си мисли, ај, ќе идем ја на фитнес, ќе фатим еден фитнес инструктор и за колку време ја ќе бидам? За да имам, да, како што ви кажа, за еден месец. Секој си мисли за еден месец, за два месеци може да има убаво тело. Прво, мене не ми се допаѓа однос таков на клиент кој ќе дојде ми рече временски сум, од толку до толку ти да ме стрелиш. Претежно, менталитетот кај нас е така. Секој кој што дојде, нели првото прашање, вие имате поќе искуство? Така, пред емисија правев мисто муаве со Албин, му кажав, сега брзо имав еден случај, ми дојде една господја и ми вика, дали ти ми гарантираш дека за месец дена ќе ме ослабеш килограм. Ја викам, дали вие ми гарантирате дека секој оброк што ќе ви го пратам, ќе ми го сликате и ќе го јадете? Да. А, не. А, значи, не може, така... не иде тоа така. Значи, нема некоја време. Са, дека нема, ама не може да дадеш некоја временска рамка и да речеш е до толку, до тогаш, ја ќе те ослабам тебе XX килограм. Да. Е сега вака, што представува фитнес джим, алфа джим? Која е што... Он е поблизок со собственикот, он е и еден од иницијаторите на отварање на теретаната. Многу... Кој што помагал на тој? Да, да, значи... иницијативната каписла он ја има, нека каже, после ја ќе се надоврзам како вработен од прв ден у Алфа Джим. Ајде, Албин, чка парачет Алфа Джим фитнеси на татов? Си е карактеристони ју, домотон си пас, влерсиме туа си инструктор фитнеси. Шеф, он ја... Јафрат ме пронарат си цекој де Филимпи, еде јан јан дер иницијаторат, еде кам гулас, ќе ки фитнес такет кет лој системи, осе технологије ме екта вегла. Еде умен дој се Алфа Джим још дер фитнесет мат мера нрајо. Еде у њом првете пронар фитнеси по ке ош дичка тетер нивел. Еде мен дој се не дуат анјеки ме дешембули не пронарите, не тјерит, да офрем куште, сега офрем ки. Бесе че куште ќе он максимале да јавлен. Си че шоим, веглат ќе он, дома тон, ма то сотификуара, то брендеве та мир њохур, ка, дома тон, еде уштриме парфемнаш. Па, ка ње пиес посаш може ветен парфемна. Еде... Поеде солариуми, поеде ајо масажа. Технологија е дигитализимит. Па те хирја, па ошто бендој чи пак еде кишиме де проблеме инсталими, порашуја се јеми дветмит мачоиниче ки ми сијал, да ме тон хирје ме фейс девайс, да ме тон еде кише пак проблеме инсталими. Детективни фтура си. Па. Шо че ја ритам, че лимите е инсталум, се шпети ошто... на прак еде проекти дит
і пронари, цілим башке ємі ту е реалізу. Мефан, де кріот кросфіт, де ММА, кікбокс. Ну, то нук дам дали ту. Я, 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 я. Alfa Gym vazhdan edhe me projekte tjera. Adisi nuk dalet, nuk dalet. Pa, kështu që dhe kjetë së shpeti edhe inovacija, besi që edhe ajo dhe jetë ma e mira rajon. A do është palosim edhe në emisione tjera, mos t'japim shumë tash detaj. Po jo, ajo dhe ngele vetëm si informacion, kështu që së shpeti besi që dhe kjetë edhe videot posaqme edhe fotografi, se së shpeti dhe realizat. Alfa Gym në të tofë, është në një sipërfaqe tepër të madhe, nuk e di sa metra katror, ju ndoshta dini. 800. 800 po. Është në afër qendrës të Tovës. Është në katin e parë, nuk është në përpodrume si më herë që kanë qenë ato fitneset e vjetra. Pa. Ato klubet e vjetra. Me sa instruktor po sodon? Unë sa e di. Ku instruktori i madh na shihet? 4 janë, 4 edhe. Po çeto prikaznani ka dovesh. 4 janë edhe besoj që se cili është më mirë se tjetri. Значи первично от професионален аспект за да вежбаш в затворен простор треба да имаш воздух. Да. Токму тоа затоа го спомнавме и површински колку метри квадратни е без разлика Фитнесот. Колку и да е да. Метри квадратни ти ако немаш висина, ако немаш да. Затоа го спомнував дека да. И на првиот ако... спрат не е во подрум како порано што беше, значи фитнес теретани секогаш беа на подрум. Значи прво и најосновно е воздух да имаш за вежбање. Да. Тоа е така, тоа е целосно возможено овде. Второ, ова е единствената теретана, значи што ги подигна стандардите за Тетово да не правам муаве, значи Тетово во регионот. Да, Тетово дефинитивно се без да деградирам, да дискредитирам други фитнес центри, други теретани, стварно нема конкуренција во Тетово. Нема ни приближно реално. За Македонија предпоставувам меѓу топ 3 теретаније, Alpha Gym. Што тоа го издвојува? Погледнете само со каков ентериер и со каков квалитет располага самата теретана. Нема машина што ти ќе видиш на интернет, а да ја нема овде. Значи тоа е битно многу. Како не? Да. Како не? Сакаш ти да вежбаш у теретана со 3 машини или со 30 машини? Кај ќе одидеш? Да. Второ, многу добро се екипиравме. Значи, начело со собственикот Адис, кој голема благодарност на него не вработи. На второ место, хиерархијски си доаѓа менаджерот Стане, голем поздрав и до него. Да. Останатата екипа што сме како вработени, сме јас како фитнес инструктор, втор фитнес инструктор е Башким, трета фитнес инструктор е Марко и четврт уште едно девојче имаме, Ангела. Значи, најбитно е, знаеш, и за женскиот пол, и за машкиот пол. Така, ама, не само тоа, да. Него било која работна атмосфера, тебе ти треба добри колеги за да функционира. Овде да. Тоа функционира безпрекорно. Супер е, сите се знаеме меѓу себе, одличен контакт, имаме и фидбек од газдата, од менаджерот. Тоа е најбитно, за да ти створиш, за ти да дојдеш да вежбаш у теретана, треба овде да има една атмосфера добра, прво меѓу вработените, ти да го осетиш тој однос, за да биде све окей, све супер. Да. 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 Па после се преминува на цела опрема што има овдека. А за опремата види сам прв пат, мислам дека влегуваш овде, дека уште сам влез, имаш... Иако сум вежбел и ја фитнес порано. Да. Значи, од сам влез имаш технологија која што мислам дека ја нема ни една теретана. Со Face ID не може да влезе никој ако не е претходно регистриран, ако не е претходно регистриран и внесен у систем. Значи, влезот функционира со Face ID, првично. Второ, со облекувалните, тип-топ. Најбитно нешто после просторот е хигиената. Овде константно е чисто. Да. Тоа е што не брендира нас како теретана, дека има хигиена. Да. Покрај условите што ги нуди, ти џаби да имаш олкава теретана и не знам што, тебе ако не ти е чисто овде, па нема ја да ти влезе. Да. Реално, зашто ти дишам прашина, ти дишам, не знам, неизлуфтирано и така натаму. Значи, у глобала, као една целина која ќе земеш теретанава, сега за сега, од отварање од август, 1 август која почнахме, таму 31 јули која беше, до ден денеска, мислам дека има само задоволни клиенти од овдека. А и нема причина и да нема задоволни, затоа што гледате што се ние нудиме, како, се. Да, кои услови ги нудиме.
Како теретана. Највисоко ниво. Сега да ве прашам вака, да не започнавте со фитнесот, со кој друг спорт би спортувале вие, ти како Филип? Ајде, ја да почнам. Да. Ја... Ајде, повели, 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 повели. Уне, да и биш курце, уне, нуке ме довете ме до ни спортијата. Првеш фитнесет. Ја ги шаджет прав руга се да ги шарте фитнеси. Синќериш, нук се шо вете ме до ни спортијата. Си и воглен дошта футбол, па јо ишни период шуме шкурт. Де цилат јан аритје туа е, дома па, нга фитнеси. А мунд на флисни пак пар аритје туа е. Па си че публику пак ју ње да си гаруес и па, фитнесит. Па. Ун мендој се аритја мај маде имја ошто криими ни дисциплине тпунос, циле некум крију ме вите, еде бесој че ајош фиторија име мај маде. Медалјет да вин бесој, мир по ајо дисциплина че ја крију те уне, еде рет тафр, тафр ми вет ми, ошто па. Дичка че уне чу и фиторе. Megara është hera dytë këtë vit që dola, mora pjesë në Ungari, Budapest. Mora vendin e dytë, vendin e tretë. Suksese. Faleminderit. Së shpejti pas përfundimit projektit me Adisin që kemi, kam edhe një projekt temin personal për të fitnessi jem, me disa vegla treja. Kam kontaktet vazhdueshme me trener elitar, dhe më thonë edhe besoj që do filloj përsëri përgatitjet dhe besoj që këtë radh do të kem si synim të kem një kartë profesionale. Shpresoj dhe besoj që do jap maksimumin. Filip, vije vaga, ja sam univerzalen za sport. Praktikuam golem sportove, da. Golem broj na sportove, zato što kao što ti kažav, jo, malo se bavam sa sportom. Кошарка, се запишав средно физкултурно, кон љубовта према спорта што имав. Продолжив на факултет за физичка култура, да. Каде го стопирав. Од тој факултет сега пробав, не пробав, него се запишав на германски, факултет за германски, го дипломирав тој. Видов дека не сум ја за нешто што не е спорт. Не е спорт, да. Значи си дадов еден временски период, ајде да се пробам у некој други дејности, дали нешто ме бива. Све што правиш... што сакаш да заработиш, а не ти е по струка, а не го сакаш тоа, тоа е само мачење, тоа е само стрес. И губење време. Па и губење време и постојано бараш конфликт поради што го работиш тоа што не го сакаш. Не го сакаш. Ме разбираш? Значи, не си исполнет, не ти исполнет денот ако работиш нешто што не го сакаш. За тие што знаат, тие што не знаат, ја бев 5 години у полиција. Напуштив полиција, нема врска да ме сигурна работа, седи си таму, нема врска. Комфорт зон. Буквално комфорт зона. Државна работа, буквално, што си да. Значи, дипломирам на 22 години германски јазик, после средно физкултурно. Влагам 5 години у полиција, седам, не беше тоа за мене. Ме разбираш? Затоа што ја цел живот предходно константно си поврзан, буквално, да, да, и се одеднаш менјаваш бранша. Не беше тоа за мене. Не се испунуваш, не го доживуваш тоа. И си викаш, пун си со фрустрацији. Значи, да, да. Од стрес, од глупости, од не знам што, и тоа све го носиш дома, се караш со најблиските, затоа што го работиш, тоа што не го сакаш. Ме разбираш? Да. Цели сукцесион до прајарта беше сенција дом. Поминуваат... А че ен ден не шпир, дома. Поминуваат тие 5 години, ајде викам да отворам собствен бизнес. Отворив ресторан за здрава храна. Fit Factory се викаше. И сега знам. Сум бил. Да. Да. Не знам, може. Значи суплементи да. За не суплементи, исхрана. А исхрана, гастрономија. Само аха. И сега ти имаш познавање од спорт, од исхрана, добро? Од нутриција и сега викаш ајде ова да го монетизирам некако. Сваќаш дека тоа е бизнис усвари. Не е тоа спорт. Не е спорт. Не е демек ти знаеш дека да готвиш, ти знаеш што треба, што ти јаде публикава, што ти јадат муштериеве и можеш да го менаџираш тоа. Не. И таму ми се не е тоа ми пропадна 2 години, тоа е све искуство. Го затворив тој бизнис за време на короната и ми се укажува шанса да
продолжам како фитнес тренер. Да. У една друга теретана, у Хамер Джим теретана. Таму ги познав првите почетоци. Голем поздрав до Хамер, да. Голем поздрав и до Хамер Джим, до газдите од Хамер Джим. А таму ги познав првите чекори со клиенти. Значи тоа беше негде околу короната пред, да, ја држев уште фит фактори. Мислам дека тоа. Да, ја држев уште фит фактори, значи пред короната беше и се бавев со клиенти. Да. Така беше. А после короната влегувам у приказнава за Љуботен. Знаеш за да, првично да, за женскиот футбол. Така беше, Љуботен. Како кондиционен тренер. Затоа што меѓувреме запишувам. Беше после така, футболија. Затоа што меѓувреме запишувам факултет за физичка култура. Веќе меѓувремено. Викам негде у средина на година, година и пол од бизнисов со Fit Factory, викам де пак сваќам дека не е тоа за мене. Дека ако не сум директно инволвиран у спортов, да. Како тренер, како од прва рака, сваќам дека не е друго ништо за мене освен тоа. Тоа го сакам. И запишувам факултет за физичка култура на 27 години така беше. И викам од сега натам, ако треба, лепи солт јадам. Ја ќе се бавам и ќе заработувам стрикно од спорт. И знаеш што, ако универзумот ќе ти отвори некој врати у животот? Да. Значи, ќе ако нешто после, сакаш, ќе ти се отворат еден куп, бесконечно прилик у животот ќе ти се отворат. Нормално, со голема подршка од фамилијата. Нормално, да. Почнува приказнава со Љуботен како кондициски тренер у Љуботен. Голем поздрав и до сите бивши и сегашни фудбалерки, голем поздрав и до газдите на Љуботен, управата на Љуботен. Управата исто на Љуботен, што ми дада шанса и прилика да работам со тие прекрасни девојки во теретана како кондициски тренер. Кој стана шампиони и го представува. А првата година кога влегов како кондициски тренер беше за обстанок сезона, да обстанеме у лига, а втората станавме шампиони, игравме лига шампиони, женска лига на шампиони, беше една успешна приказна која ден денеска трае. Во меѓувреме ја константно работам и со клиенти, значи у теретана имам како персонален тренер во прошлата да. Теретана. И исто краток дел, една полусезона бев исто кондиционен тренер, паралелно со фитнесот у Тетекс. После тоа се отвара, значи приказната со Алфа Джим, менаджерот стане ме контактира, дека ќе се отвара нешто вау у Тетово, не у Тетово, у цела Македонија, нешто... Врз успесите, нормално. Не, да, нешто врв ќе биде. Да. Да не биде скромно или нескромно, си имам одлична база на клиенти, одлични. Условно кажано, окей, да. Резултати со клиенти. И така ме контактира да дојдам во оваа теретана. И, значи, од тогаш до ден денеска сум овде и така од прилика ми се движи мене теков на настаниве у врска со теретанава, со спортов, со фитнесот и завршувам, значи, годинава завршив, дипломирав на факултет за физичка култура. Сега сум и на магистарски студии на факултетот за физичка култура на Тетовскиот универзитет. Голем поздрав и до сите професори што пак ќе нагласам Тетовски универзитет у Тетово, што не познаваат националност, него само знаење професорите. Голем поздрав и до нив. У глобала, може се задржав, извини, ме слушавте. Да, ама како од нешто што не сакаш да оправиш, се трансформираш да. И едноставно, стварно ќе ти се отворат патишта да го работиш тоа што то го сакаш и да го монетизираш тоа, и работата. Тоа never give up. Така е, така и работата да не ти биде работа. Ме сваќаш? Да. Да не осетиш да, која работа, а да заработуваш од тоа. Значи, цел твој труд е се нормално. Не може, ајде, ќе скокна многу пракса, ќе скокна многу теорија, ајде се директно ќе се бавам со ова, затоа што сум разгледал на YouTube 5 видеа. Не иде тоа така. Кога станува збор за тренер, после нека ме надоварзе и Албин. Да. Дека стварно треба да читаш литература. Значи, не е само изгледај и да станеш, ја што ги викам, YouTube тренер. И освен тоа, многу тешко е крајна да најдеш материјал по македонски или албански. Шум раунд дојдеш материјал, ми фам праер дот Тулјум Тојшн Либра, Дјон Англезе, еве дот Диш Дјон Англезе, дири дикути куптуиш, ато Термет, па. Еве, бесе че, жто тренер, пактам дот кет
informacionat më arra prej librave anglesë. Sa dalon ajo Albin Shembul, dikush të që do ushtroj, do shof ushtrime në përmet YouTube-it, apo rjetëve sociale të ndryshme, që ka plan programe, diçka. Sa dalon ajo nga realiteti ju që jeni me klientët që balafëqohen, dhe më thonë, direkt? Po edhe para se bisedu në kete dhe shumë i receke, dhe më thonë, ajo që ka shofim në internet është shablon. Dhe më thonë, ajo është një shablon? Po, po, dhe më thonë, ka edhe shumë trener elitar, shumë, ose atlet elitar, cilë shesin programe, po ti asnjë nuk e akses të komunikosh më direkt. Edhe ajo është problemi më i madh për të arritur deri tek rezultati. Do të thonë ne si trenera ne faktikisht jemi gjithmonë në komunikim të vazhdueshëm me klientët tonë. Unë për vete mundohem maksimalisht kur i programoj programet ose dietat, ti përmbajmë jetës çdo klienti. Jo shembull shablon. Si ta kom dhënë dietën ty, ja, Filipi, ose këtë ose atë. Do të thonë unë i përmbajmë jetës të përditshme, punës, do të thonë kur zgjohet, kur e ka punën, kur vin fitness ushtroje. Do të thonë një ajo strukturohet mbas të posaçëm për të. Po, do të thonë për atë të quhet personal training. Personal. Ato që blejnë për internet, ato janë vetëm shablone. Edhe okay, dikund mora të kapë ajo që e blejnë ato. Merr vesh mirë, po shumicën e rasteve janë vetëm humbje kohe, besoj. Po, sepse shumë më rëndësi është faktikisht strukturimi i dietës, i ushqimeve, thon kur zgjohesh, mëngjesin, punë, do të thonë do të marrësh ushqime vet ose të paktën ta klientit të japish ide ose për zgjedhjen e ushqimeve nëse han jashtë dikund, do të thonë ta bëhet përzgjedhjen më të mirë të mundshme. Filipi ka pas restoranin, kanë pas tetov përzgjedhje, mirë po. Qëtash, ajo është shumë kryesar, pa, për fatë keqë nuk është, shpresoj të hape, pse jo, prapë. Në më thonë, shumë e rëndësi është ajo strukturimi i planit, më thonë, i dietës, i ushtrimeve, në basa saj përcaktohet, më thonë, sa ditë duhet ushtrosh mërë në javës. Shumica e kam problem, pa kur i thotë, e, mjafton me 4 herë, sepse duhet regenerim total trupit, e filestar, ki e ndezjet, më dhajet, muskujve. Mendoj se menit në fitness, unë thomë, unë do jap një jastak plini këtu, kod e keni. Në më thonë, ajo bëhet kit individual, edhe besoj se edhe Filipi njëtën sisteme ka, për atë edhe është i sukseshëm njaftë. Që është? Si, do më thonë, ka raste që vinë ushtrojnë dhe kërkojnë suplimente, pak da se na do vërzuva me toa në suplimentit e kushto barat, në kuj proteini, kreatini, pa odma ja që përshëm da treniram i odma që se bildam, so proteini, se na duat, da, znači ka, do toa. Ka një, më thonë, unë mendoj se gjitho kush duhet konsumoje, guptam, sendet primar ose mirë po, jo nuk duhet jetë fokusit të suplemente, sepse proteini është whey proteini që konsumën shumica, po është shtesë ushqimare, më thonë. Nëse ti kalkulon proteina që i merë mërënda ditës, edhe nuk arin, marrësh XY numër, ajo është vetëm një shtesë, e cila është shumë e shpejt për ta konsumo. Mirë po, sendi basion ushqimet. Ushqimi duhet jetë i pasër, i pa procesot. Më thonë, ajo është sendi ma kryesor për ndërtimin e muskujve. Ose edhe të kundërtën për humbjen e peshës, nëse duhet të humbim peshë, ne duhet të ushqemi me ushqime të pastra, edhe vetëm ajo është rruga e drejtë. Suplementet janë një shtesë, më thonë një ndihmës ekstra, mirë po fokusi duhet jetë për atë dietë. Dhe kur prafërsisht duhet të merren suplimentet? Si e parashikoni ju si trajner? Shif, ka disa sende, unë për vete nuk sugjeroj më shumë si fillim si vitaminet, mineralet. Thënë që janë shumë të rëndësishme, po mirë po kene, vetëm kur vubi gripi i pinë vitamin C, që nuk është të e përvonë. Të e përvonë është, a e duhet të konsumosh, personat që tiret miren me sport, duhet pa tjetër të konsumojnë vitamine dhe minerale, pra që jesim në bas djersitjes në indjerim ato, që duhet miren shtes. Edhe unë për vete, përveç vitamineve dhe mineraleve, ju sugjeroj omega 3, më thënë, omega 3 edhe vetëm kreatin, aminoacidet esenciale edhe protein. Më thonë, si fillestar mundet çdo person,
i cili fillon të mirët me këtë sport, mund të timare me njëherë. Besoj që sende tjera janë ekstra dhe s'ka nevojë si fillestar. Filip, od kolku godini? Samo da se nadovërzam ja u smislu na suplementacija. Da. Važna informacija je za tije što trenirat, tije što saka da trenirat, tije što ne sledat. Znači... Da, znači to je sostavljen del od ishrana, tako iako nije ishrana. Ima jedna statistika, dobro, kaj što pričinata za gojaznost svetov na luѓево е поради недостаток на протеин у телово наше. Значи, тогаш се отвара диспропорционален некој, некоја дупка за да бидат поголем внесот на јаглени хидрати и масти. Значи, ти не, тие макронутриенти, ти немаш внесено протеин, истото го надоместуваш со јаглени хидрати и масти. Е, сега интересно е, у теретаниве што мислат дека протеинот е нешто вау, нешто магично. Да, да. Вака сега, прво на било кој суплемент, значи, без разлика дали е протеин, дали е креатин, суплемент, на самата амбалажа ти пишува дека е додаток у исхрана и не ја заменува исхраната. Значи, не е тоа исхрана и не е нешто есенцијално без ти кое не можеш. Ти, ако немаш избалансирани 4-5 оброци у теков на денов, абе, мајсторе, джаве, пиеш кофа, земи на ден, пи протеин, джаве ти е. Дури има луѓе што се и non-respond на некои суплементи. Джабе ги користат тие суплементи, затоа што ќе ги исфрлат едноставно. Метаболизм, да. Еве, јас сум, например, non-respond на некои суплементи. Уопште не ми влијае тело. Не делува тоа. Не ми делува, да, на некои суплементи, конкретно на креатинот. Имам пробано, имам тестирано. Има, статистички има, не знам, 15-20% non-respond, значи не ти влијае креатинот, без разлика. Сега да ти кажам дека не е тоа исхрана, него е само додаток. Додаток на исхрана. За исхраната што ти веќе треба и мора да ја конзумираш и да ја внесеш. Е, тоа е тука една мала забуна, посебно кај почетници. Прв ден, втор ден у теретана, мисли дека протеинов му е мајсторе, тоа е тоа, протеин земи. Значи има почетници со пакет цел ти влага у теретана. Да, да, не, ама ти влагај со пакет целу теретана, абе, зел све и свашта, не знам, од трибулус, од креатини, од протеини, од аминоесенцијални таму, од витамини, од не знам што е, демек, а чекај, имаш ти план за исхрана нешто? Па не, што имаш дома? C4. Што си ја, да, да, или пре, C4, демек, што имаш ти од сабајле јадено? Да. 4 јајца, 3 јајца, нешто, некој овесте, која кашич, а не, бурек јадев. Епа, не еде и бурек и протеин. И ја у глобало, у режимиве на исхрана, ги избегавам тие додатоци, ги практикувам после 3-4 месеци, од прости причини, затоа што ако у телово направиш некој дисбаланс на хормониве со некој додаток, ќе треба да го надомести со нешто плюс. Ме разбираш? А некојаш и нема ни потреба од нешто да земеш плюс. Ме разбираш? Да, да. Джабе конзумираш ти, не знам, витамини кога? Некој, цел ред на витамини. Затоа која... треба клиентот да разговара со еден персонален тренер. Не, како човечки организми, најбитен ние до негде голема потрошувачка имаме на магнезиумот, на витаминот С и на омега 3, како што... Но глобала тие се некои најосновни суплементи, па после би ги ставил протеинот, креатинот, ако веќе имаш избалансирана исхрана. Тоа е интересна работа, кој што треба гледачите па, знаеш, да знаат. Да, ако протеинот течеше место вода у чешма, немаше уште преме муабет за протеин. Да, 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 токму така. Секој ќе пиеше протеин. Знаеш ли дека според мене многу поважна е водата него протеинот? Да, колку е важна вода? И тоа ми беше како прашање. Вака се ќе ти кажам, да, точно ќе ти кажам. Спортисти, да. Ако ги исклучиме коските од телото наше, 90% ние сме вода. Да. Значи коските задржува, у коските има процент околу 20% на вода, што го намалува процентот на целокупна вода од телото. Ако ги сврлиме, ако ги трнеме на страна коските од телото наше, нашево тело цело е вода. 90% сме ние вода. Цели сме вода. Се у нас е вода. Значи, толку е игнорирана вода, што ние на прво место треба да ставиме хидрација на вода, значи, константно треба да хидрираме со вода,
pa posle da vidim što ni fali. Znači, pak ja vodata bi ja stavio pred suplementacijata. Pred suplementacijata. Da. A vodata nije besplatna. Zato ja ti vikam jedna interesna paralela, jedna interesna paralela, sporedba. Da, ako da, protein odtečeš od češma, nemaš ja pravih momove za protein. Da. E sega ovako, kako instruktori, sakam da ve prašam i tebe i Albin. Od koliko godini može da se započne da se тренира фитнес? Интересно прашање. Да, ова го добивам почесто од мајки, да, кои сакаат своите деца нормално да им да ги насочат у... Па и претежно ги носат поради гојазност или поради многу слаби што се. Види вака, база, основа која телото јача е околу 14-15 година па нагоре. Значи тогаш треба да им ја даеме основата со правилно програмирање, права муавет, со правилен надзор, со правилни вежби. Значи, ти не можеш да го обтеретиш. Пак доаѓаме назад, се навраќаме дека едукацијата е најбитна. Не можеш ти со YouTube да станеш тренер. Да, да. Пак ќе се навраќа, ќе ти дојде некоја категорија 13, 14, 15 годишни мајки ќе ти донес. Ќе ти дојде некој со болести у него. Со диабетиси, со после срцеви удари, после бременост, пред бременост. Ти треба да знаеш, не е само, ние не измислуваме топла вода овде, значи вежбите се тие, ама како ќе ги дозираш, како ќе ги програмираш, треба тоа да го знаеш. Треба да знаеш како да се однесуваш према различен тип на луѓе. Ме разбираш? Да, да, да. Значи, еве, прашањето твое, порано се сметаше дека ако на 14-15 години идеш у теретана, дека... Ти седеш, ма. Да, тоа нема да растеш. Тоа е спротивно. Испод 18 години, така беше менталитетот. Ма не 8, да, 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 тогаш беше да, на 18. На 18, над 18. 14, ја памтим. На 14-15 идеш у теретана, тоа да не се ни помисли. Е, сега пример, зошто денеска играчите кои што играат футбол или кошарка или нешто, било што некој спорт друг, значи, тие после тренингот идат и на фитнес теретани, нели? Е, слушай, кој има спортската медицина е отидната многу напред. Од година у година се има некои нови истражувања, некои и некои нови додатоци. Кај треба се обрати пажња у фитнесот? Да. Пред тренинг, после тренинг, значи јас сум го работел, тој малце повеќе сум навлекол у тие програмирања, у тие кондиционирања. Многу иде напред медицинава и затоа пак ќе се наврата многу е битно да читаш и да си у тексо настаниве. Значи има милион истражувања на еминентни професори у бранша на спорт. Да. Треба малце да се отвори, да се види што како ако сакаш да исплива твојот квалитет на површина. Така за фитнесот бара... многу да може да се зборува, затоа фитнесот ти е на обемна тема, да, емисија посебна... за да, да, да. Океан. Затоа што океан, да. Тоа е еден океан, тоа и тоа го спомна пред Албин. Да, Албин го спомна пред вакво дека треба многу подкасти ако длабоко навлеземе у фитнесот. Па треба 3-4 подкасти ние да правиме муавет за исхрана. Знаеш, колко... А ова е многу важна информација, ја како спортски новинар ви кажувам дека луѓето вистина не знаат многу за фитнесот, мислат дека ќе идем, ќе вежбам и тоа е све. Значи, општо како... затоа вие сте тука персонални тренери да раскажувате, да им докажете на тие што вежбат, како, што. Многу теми може да се зборува тука. Многу теми. Многу подкастов треба да ни треба да, у да, многу да, сериали, да. Токму така, да. Али у глобала тоа што најверојатно привршуваме со време. А фала и што денеска сме малце тука унапредувани со фитнесите, со теретаните, со инструкторите, вие како што се како инструктори, пошто порано немаше ни инструктор. Ќе отвори еден фитнес теретана и сите ќе вежбат тука. Што вежба тој другиот? Вежбам и ја. Тој има голем бицепс, сакам и ја голем бицепс. Затоа пример. Сме и ние по младиве генерации да удриме еден темел и да даеме една права насока и на тие уидни на што ќе го работат ова како треба. Еве ја, да, еве ја конкретно сега сум у тек на книга. Издавање, пишување. Да. Значи, ја темелот го имам како дипломска издаден на книгава. Супер, да. Да. А значи дипломскиот труд ми беше улогата на исхраната и вежбањето за оптимален состав на телото.
продолжувам како на магистарски студии, ти се истражувања. Да. Сега ги правам некои истражувања што ми се потребни, па здравје со Господ напред и како докторат ќе издадеш таа книга. Значи, пак ќе оставиме некој темел, некои основи, некои насоки, затоа пак ќе речам да идеме напред, да дадеш пример како треба и некој да прочита и да рече добро, има и нешто и кај нас. Да, да, токму тоа. Не е како ние што сме барале по интернет, по не знам што, па било така, па не било така, па 26, зборам за 26, 27. Ја памтам еднаш, да не зборам со имиња, еден тренер ми викаше: ова страна малце ти е помала, стај 2,5, да. На друга страна, да. Курскајам таме дој, ме вртеош чешараке, продери са тие кие не дорма, доба, ти ти вондаш пееш ма да епорош чешараке. Тоа не над меат систем и на рите, не меат систем и на... И ки не мора да хапате пара, по... Ке пуне рите ве социјале таш, ка си еле дешум бенефите пренеси тренер, еде не ну ке бој мак да га биме че кам бува тоа пара, мене. Албин, таш те ме кшу, маерат, си че премендате да ју, нук ишен ото тренер професионал, а те ишен тијаш пронар тоа фитнес клубит. Ќе ка хап, еда и мундоа што да му тоа тет ндимој, тет трагој дичка. Нормал, ме ата што ќе ка пас, ма ќе ка пас. Мир по тани технологија е цам пара, ју ени тренерте лицензуар, ју ендини пак мандрише, кени фитнесат туа ја, паси ќе јан таше да веглят, да му мата... Софистикувара, па, нормал. Еде нумри и мати веглаве. Нумри и мати веглаве, паса ја уштриме ндришој, ма ера дијеште се ме чвар веглава по уштрани. Курсетани далоен е да уштримет, пар професионистат далоен пара тоа аматорат ќе филим, преј филими. Шо ќе ош ње теме дјар ќе мун да биседојм шум пар фитнесни, да ќе шуме добишме пар публикун, мен вртет, публикун се не кан мунгуар тоа емисионет. Мун вјен мир ќе сот ју кем кту си мисафир ќе да дебатојм шум пар кат емисион. Шпресет кем еден тарнен шоу ќе ти ме да мафел пак. Edhe t'ju apim informacionet që normal medijen tonë që i kemi edhe publikut që t'ket një bas pak matë mirë edhe kur t'fillojnë me ushtrimet t'jem pak matë pregaditet se sa kemi qenë ne. Filip Porano, zna që imaf me fitness teretani dhe reqme samo za mali, se ka imam i za zhini, tu ka alfa gjim nudi, zna që i za zhini. Se podigne malce toa mentalitetot... A ja vikam lefičkata, ja podignafme. Да не стигне како сега некој от тетово, сега за сега нема па... Порано што... може беше срамота малце за жените да идат на фитнес теретани. Еј, види, ние у све заостануваме овде, така и у фитнеса. Значи, ако у Америка не било проблем да се конзумира у 1948 протеин, кај нас ден денеска е табу тема у Македонија протеин. А да не правиме муабе дека женски ухеланки... да шетаат пред машки се, оке, више е нормално тоа, ама пред некоја година, пред 2-3-5, не 2-3-5, пред 10-тина години, тоа беше невидено нешто. Стигаме некои вредности западњачки и така, да. Ќе пробаваме да парираме, ама сега за сега ни оди добро на прав пат сме, посебно у теретанава имаме услови и за женски, и за машки. Одлично е. Албин, Масарова, дичка ќе пијас, не лиде ме фитнесин? Порно. До ни пијаќе ќе уна Харова, ќе до ни ју ќе плецони, дошта, пар публикум ќе пак ме интересан, трегони пак дичка ме тепар. Е, бесечен преди си филим не и цекем крета тоа, чка дуот, еде... Да кем еде емисиони хирек? Па, унмен дој се чка мунгон на шуширин тоа, но што јо... konsistenca, do me thëmë duhet për të marrë me këtë sport, pa aktën kjo është një ndër sportet më qëtrejnëta, më, si të thëmë, duhet t'jesh më i disiplinut, për arsye se mundet të formojsh një bas trupit për një periudhë, supozojmë 5-6 muaj, për një muaj hubet gjithçka. Dhe fillim edhe bisedum pak se ti e ma shumë me temën e futbolit.
Ta ceka thash edhe një futbolist palesa i pregatitet me qenë, nëse lëndohet njerë, kur do të ket, po, thonë duhet nuk gradualisht. Nuk mund të jetë 100%. Bravo, vërmë thonë ato duhet të ket gradualisht, me 30 minuta, me 60, me një ndeshje, kështu që besoj se duhet pak të vedison edhe të di se ki sport është i përjetëshëm. Dhe më thonë duhet nuk ka jom bo, unë nuk ka limit, dhe më thonë. Ja, ja, u bo, no, unë edhe në regull jom. Po. Më thonë... Edhe do jesish më aqirë, po. Pa, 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 në regullina. Po. Kështu që unë besoj që duhet pak të vedisona dhe të bëjmë si përjetëshëm këtë edhe, më thonë, timi ma të regullë në për fitnesse, trit, besoj që ma me të rinë në për fitnesse, sepse se sa në për klube tjera, kështu që besoj që prindrit ma mirë është ti uzojnë për... Të uzojnë, po. Pa, po sporte, pa marë parasysha o fitnesse, ose futboli, ose basketboli. Unë mendoj si rinia duhet tjetë ma, është pa tjetër ma shëndosh me sport. Filip, dali ima në koje prashin e kushtu Zabrajev dhe ve prashu vam vaka kako fitness instruktori vi je znajete, može bi i povek je zna toa. Ima mnogu mitovi vistini da, u teretanava, kao ušte den denes ka slušam e deka trening so mnogu povtoruvanja, e trening za definicija, trening so pomoce, da. Da, pomoce povtoruvanja. Ima mnogu zabludi, ušte ima mnogu da se zbori za ova. Ja верувам дека пак ќе се сретнеме на ова место, дека ќе отвориме теми и ќе ги разглобиме малце подетално. Ќе навлеземе некој подкаст, ќе правиме муабет и подетално за исхрана, што е исхрана, подетално за тренингот, биомеханиката на тренингот. Да, да, да. Основните моторички способности. Ќе има теми и понатаму да ги обработиме, така да мислам дека у глобала како за прв подкаст опфативме некој општа, некој општи муабети, некој општи теми, некој правец да кажеме што е, како е со теретанава, со што значи теретанава, а за уиднина доставиме и нешто да кажеме плюс. Филип, ако сме до крај, тогаш фала ви многу што бевте гости на нашата емисија. Албин Фандери ќе пронуат втесен, ќе ишет мисафир, ќе ндават ни урит ме публикун. Po nuk do ndalemi ne këtu, ne do vazhdojmë edhe me emisione tjera. Është një sferë e sportit të cilën donë më shumë vëmendje, donë më shumë kohë të sqarojmë gjithçka rreth fitnessit. Kështu që falënderi që ishit edhe njëherë pjesë e emisionit. Falënderi që jesh Filip Shto, një dadoft në mëzhës da vidite gostin në nashët e emisija. Falat i tebe za družbata, pa se gledame u nekoja slidna prilika. Почитувани гледачи, тоа беше се од фитнес теретаната Alpha Gym. Као првин им се заблагодаруваме многу на газдите на овој фитнес центар. Денеска имав двата инструктори, Албин и Филип, кои што мислим дека споделивме многу интересни моменти за фитнесот. Многу интересни работи кои што треба да ги знаат во јавноста тие што тренираат и тие што сакаат да тренираат и како да тренираат, но ние не застануваме тука, ќе имаме и подкаст други емисии каде што подетално ќе разговараме за се и се што го опфаќа тренингот, фитнесот и за на крај фала ви многу што не следивте, останете со нас, ќе имаме и други емисии. Пријатно од најголемиот и најдобриот фитнес центар Alpha Gym.